Секаде. За почеток би сакал да ви се заблагодарам за вашата поддршка, за целиот настан кој го покривате со медиумски. Друго, идејата ни дојде сосема спонтано. Како прво сакавме да внесеме некоја новогодишна и божикна атмосфера, едноставно народот да излезе, да си поминеме добро. Секоја чест и благодарност до сите наши спонзори со кои организиравме голем број на пакечиња, ги поделивме на сите дечиња што беа таму. Сега, за жал, некои добија, некои не добија, но ето, за прв пат оваа година почнуваме. Се надеваме наредната година ќе го подобриме од таа страна, значи прифаќаме критики, прифаќаме и пофалби секако. Значи, отворени сме за соработка, секој кој сака да помогне, секој кој сака да учествува, тука сме за тоа, да едноставно овој настан да ни премине во традиција, да го уживаме сите ние, значи како и новогодишните, така и божикните и бадниковите празници да ги поминуваме во една пријатна атмосфера, во која сите ќе сме едноставно исполнети, среќни, благословени и пред се здрави и живи. Што ќе се случува, еве, ова вечер после на новогодишниот пазар, една мала новогодишна забава, што ќе се случува? Оваа вечер одлучивме да направиме еден прекрасен концерт на кој настапуваат Трета смена како предгрупа и потоа е главен на Павле Камиловски. Тој е познат како изведувач на новогодишни и божикни забави, пред се страшен вокал, добар вокал, познат во Македонија, мислам дека и пошироко, има студирано во Италија и така да ни беше чест и драго и мило да внесеме нешто ново кај нас, што мислам дека ќе биде успешно и се надевам дека според резервациите дека тоа ќе биде прекрасен и успешен настан.